Тетово би тоа и Скопје се градовите со највисоко ниво на загадување на воздухот, а според резултатите на мерењето на загаденост на воздухот од Министерството за животна средина, загадено е и Куманово и Велес. Почест воздух во Македонија има во Кочани, Кавадарци и Дебар. За намалување на нивото на загаденост пред неколку дена градоначалникот на Скопје Петре Шилегов најави бесплатен јавен транспорт, но досега нема ништо од оваа мерка. Единствена мерка која Шилегов досега ја донесе е забраната за возење автомобили на водно за време на викендот, но додаде дека и оваа мерка не се почитува и дека МВР треба да превземе посериозни мерки. Уште во петок кога е државен празник и кога важи забраната, ќе бидете сведоци на тоа дека во целоска го забраниме сообраќајот на возилата од 9 часот наутро до 16 часот поподне. Од друга страна, началничката на Обштина Тетово, Теута Арифи, вели дека доколку не се превземат нови мерки за загаденоста, Обштината ќе продолжи по стариот план. И понатаму ќе ги реализираме нашите идеи кои ги имавме за да имаме јавен транспорт, што сметаме дека исто така е едно од решенијата. Истовремено во рамки на овие мерки предвидовме и проширување на паркинг зоните. Мерилата покажува дека секој ден загадувањето на воздухот ги надминува границите на PM10 частичките, достигнува 50 микробрани на кубен метар.